си се шиташ по плажа, едно време гледаш на лежалка, обтегната некоја рибетина, преака, се сонча, на сурато клаено павлака, нешто компири. Ја пиеш со очи, ја пиеш. Во еден момент и звони телефонот. Го крева телефонот, сваќаш дека е машко. Педер! Педер! Не е педер, тој е метеросексуалец. Тие машки, уствари не се машки, ама не се ни женски. Заедничко со женските е тоа што се многу педантни. Заедничко со машките многу немат. Ама вистинската дефиниција за нив е метеросексуалец е човек кој не е доволно маж да биде педер, а не е доволно жена да биде спонзоруша. А се е травма од детството. Нечам да си играм фудбал, сакам да си играм со куклиња. Дур се тепале другарчињата, тој му ги држал фентијагите да не се извалкат. Дур машките си пееле, сакам кола убава, нечам старо фичо, убава и бесна. Тој сигурно си пеел, сите другарки ми се скарани, а оценките расипани, се заради тебе, Зоране. Зоране, сигурно на физичко не играл, седел со чупињата на клупа. Божо, зошто седиш на клупа? Зошто не играш на физичко? Професоре, женски проблеми. Тоа се машки кои без проблем ќе кажат дека омилена боја им е розевата. На прашањето кое му е омилено животно, сигурно ќе одговори со мене омилено животно ми е пинчер. Пинчер, бе? Ти немаш видено коала, затоа ти е пинчер, убо. Ако некој татко си има синче, педерче, ќе трча по комшите, ќе вика: "Не е педер, метросексуалеце!" А комшите: "Шо е? Пиши на интернет!" И после, зошто ја укинаја војската, бе? Оти нормално, ако имаше војска на Сабајле, наместо да трчат војниците, на Сабајле ќе викаја на разглас: "Се молат сите да станат да се издетонират, после ќе има труженје на ногти, после паузата ќе има лакирање." И ти ги видиш негде застанати: "Леле, ми се појавија 4 влакна, а не ќе војска." Ако во војска ги прашаја шо сакат да бидат, сите ќе се пријавија да бидат фризери. И тек тук по некоја кафе куварка. А тие шо имат женски, ова е редок случај пред изумирање, цело време женските ги греметат метросексуалците. "Ало, Божо, кај си? Ало? Абе, пола сат те чекам. Ама ти кажав дека ќе си ги купам веѓите, дека ќе каснам. Па пола сат те чекам, бе, нема смисла, види го кај си. Види ја, пужа сум, цел сум потечен во веѓите, не излегвам." Ако си во дискотека, одма можеш да го забележиш кој е метросексуален. Цела вечер ги ремети фотографите. "Аце, аце, дојди да не сликаш." И стандард со некои спремени пози. И после туку наоѓаат некој мани на сликата. Не би лубав, као ти кажам ти, што сакаш напред пак нема да бидиш убав. Не сум убав едноставно. Ајде пак. Да бе, фотографите за тебе цела вечер ќе шкрапат. Си мисли дека фотосесија има. И цела вечер со другарките пикнат во вецињата. Оти, ако седи во дискотека да ги треба цела вечер четиро да го лижат некој мартини. И застанат во вецето се пучи, не, женско не му е равно. Значи поќе од женско. "Ало, шо праиш? Види го, Господ. А кај мислиш ти вака во животот, море? Ако мажите користат виагра на 60 години, овие ваквите ги треба да користат виагра уште во средно. Се зависи до човекот. Може тој ќе користи виагра, може другар му без виагра ќе си лежи до него. Кој ќе излегват навечер машките, како песој од синџир пуштени, жена со очи ќе јадат, овај застана со другарките. "Српски? Не влегваме овде, многу гужва има." "Леле, па кој седјат си се внатре?" Ако тебе мајка ти вели: "Маријан, облечи си дзиври, ќе настиниш." Сигурно него мајка му вика: "Божо, ќе настиниш, дојди да си го облечиш бодито." А Божо застанат: "Зошто трно боди? Ти реков дека сакам розево, сакам цел да бидам во розево. И башка носам хула хопки, нема потреба од боди." Од 2004 година терминот метросексуалец се расшири низ целиот свет. Најпопуларен метросексуалец е Дејвид Бекам. Наместо фудбалерите да се женат со манекенки, тој докажа дека фудбалерите можат да бидат манекенки. Сигурно кој ќе оди на тренинг, на фудбалерите му вика: "Дечки, извинете малку, не ми набацвајте за нагла, оти од нафризеризам." Не можеш на Балканот да си метросексуалец. Оти тука има горили што се
преварваат кој пуќе ракија ќе испие, овај застанат пред огледалове, шо да сиклам, брош или крокодилче овде? Кој брош, кој крокодилче или на плажа ако оди? Сите се буфкат во вода, шлакат, бомба, ласта, не знам шо. Овај застанат лебди. Не ќе да се наводирам косата. И кој ќе го видиш по 10 на минути, туш ми треба, целиот сум солен. Не дај Боже да имаш таков другар, оти предизлегвање ќе се убие од јавување. Шо ќе носиш, кој ремен ќе го носиш, марама да не си врзваш. Кој палто ќе го носиш, ќе носиш ланче, патики или чевли? Бегај таму, кој патики, кој чевли бе, абе не замарај човек. Ти не можеш да одиш кај нас на ориентална журка, ти можеш во Македонија да одиш на Васко и Валентина. Васко и Валентина, само кај, прице старото, старото. Ако направиш анкета шо мислат граѓаните за метросексуалците, сигурно дека ќе налетеш на некои. Па, мислим оно исто као и за остала група педера. Сите вие што се плашите од оваа група, така наречена метросексуалци, ви посакувам на Facebook да ви манат поук. Ајде брат, готово. Доста е. Брат, си растури фризурата. Ha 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 ha!